Благој Механџиски. Директоре, бидете горди на вашите успеси со кои се гордееме и сите ние заедно со вас. Вие сте легенда во аптекарската фела, влюбеник во народот и во својата татковина, поддржувач на спортот и младите спортисти. Драги соселани, чест ми е што ја примам оваа награда, ова признание, него најголемото признание ми беше кога пред неколку дена, пред два дена, цело Русиново го спаси Русиново од пожарот. Тоа е најмојата голема награда во мојот живот. Затоа е и зеген, бидејќи цело село тргнавте, им докажавте на малишевијата, тие мрлаци, другите, кои те понижуваше и кои им докажаме. Така ли, Русинци, еден аплауз? Не за мене, за вас, за тие што излеговте во најтешките моменти, во касните часови да го гасите пожарот. Тоа е пример. Само ќе кажам, досега преку 200.000 во медиумските се онака гледани вашите напори, па потврдени. Затоа оваа награда е дел од она што вие повеќе го дадовте на мене, на вашите сограѓани, соселани и на нашите претставници во фирмите кои го поддржуваме овај. Уште еднаш благодарам, секој пат Русинци сме докажани и да останеме. Делото на Никола Петров Русински, он е најголемиот интелектуалец и најголемиот писмен човек во македонската револуција од ВМРО. Затоа уште еднаш еден аплауз и за тие кои ги нема, кои ги дадоа животи и да се сеќаваме и да ја продолжиме. Фала и се најболу. Организацијскиот тим доделува благодарница на спонзор.